Сега би сакал во овој втор дел имам едно три дела. Ние се наоѓаме на една година од минатите избори. Мена три избори овде ка во емисија која пред изборите кога дојдовте ти и Панда Колемишовски се блокира системот, нели? Ние сме една година од минатите избори, избори кои ги бараше некој кој викаше ајде на избори, ајде на избори, па ги загуби. И после една година од избори пак сме во ситуација на една неофицијална предизборна кампања. И на една година од избори сме во ситуација да никако не се смирува, не се сконцентрира политичкиот дел, без разлика дали е од една националност или од повеќе, не се сконцентрира кон тоа да работи само во интерес на државата, на граѓаните, на сограѓаните, на економијата и така натаму. Како гледаш на ево ова пост година пост изборна, после, значи прва година од новиот кабинет на Никола Гревски? Па гледам дека човеков игра, ако зборуваме сега за Никола Груевски, гледам дека игра човеков многу активна игра и дека уствари ќе почнам да дъткам. Жал ми е, мислам, жал ми е, игра сам. Нема кој да го следи. Види, Македонија има премиер кој гледа, не знам, талентиране и гледа во иднината. Имаше опција да си го тера мандатот стандардно, како 90% лидери партиски во Европа од старата школа, и да глуми дека ништо не се сменило, да си ја тера реториката, или да види бран од надоаѓачки суштински промени, кои се во моментов се уште хаотични, но веќе покажуваат знаци за паметен човек каде и како треба да се насочи за да не го удри директно цунами бранот, кој ќе те удави, ќе те измете. И он игра како дали двајца тројца во светот лидери, кои сваќа дека уште на најава за цунами бран, он се подготвува, значи, со стратегија, со тактика за да преживе. Односно, преживувајки така што нуди суштински промен. Значи, игра феноменално, по мене. Значи, не зборам сега за него као политичар. Еве да сме ја и ти аналитичари на шаховска партија. И гледаш двајца веле мајстори, седнале, партијата тече и гледаш како се влечат потези. Под предпоставка дека знаеш шах, и јас знам шах, и гледаш кон што водат одредени потези. Ова за Никола Груевски, што сега го најави како нов бран, значи го видовме, јас знам дека пишував. Некој зимата беше. Па дури и на некого, не знам, дадов интервју, кај што реков, овие потези се подготовка за локални избори. Човеков очигледно иде на комплетна или на темелна смена на кадрите во ВМРО, не знаев дека ќе иде волку широко. Значи, како што најави, а овај се подготвува за победа на локални избори. Тоа што не го видоа... Да, сега гледај. Сега од другата страна, за да ти биде интересна партијата, еве јас, као сеирџија, мислев дека и другите резонираат малку од малку као седнати на шах партија. Ја уште од 96-та година ова го имам забележано и го имам кажано. Едните додека играат шах, други ве играат не љути се човече. На тоа ниво. Е, да, и не можеш ти сега како... Што да парираш? Еве ги изборите за некој месец. Тоа сега е веќе одработено. Завршено? Завршено е. Сега ние можеме да разговараме за идните значи, овде имаш парламентарни темелни избори. Промени, кадровски промени, суштински промени. А ово и другата... има бран, најава за бран на летни востанија, као што беа оние зимскине. Нели, участок да, од која битка, го напаѓа у Прилеп.
Е, па колку што беа успешни тие во Станија, толку ќе бидат уште поуспешни, пошто па македонциве на 45 години е птен кејф им е да се дигаат на устанци. Многу сакам да го видам ја тоа. Особено сега од која се враќа Груевски од Кина, па сега имаш договорено денес Грозије, да. Не, Грозије продање, па не знам, у Русија пред тоа договорено раноградинарски производи, па уште малку, ја не сум сигурна, Македонија ќе мора сега следната влада или оваа влада да запне као Сталин. Три жетви да прогласи за да постигнеме цел извоз. Ер не... Дали се они нормални? Со кого ќе прават во Станија? Не знам. А? Денеска една госпожа ме сретна, јадев бурек и така, постана особа, може 70 години, вика, а, Миленко, знаете што, ама вие да сте малку пореален. Добро, вика, госпожа, нема реални. Еве, ја сакам сурово реални. Вика, не, вика, јас многу сакам, вика, вика, повеќе го напаѓате Никола Груевски. Па викам, еве, добро, ама. Ајде, веќе го напаѓам. Викам, во ред, викам, кога сте живееле полошо? И она застава. Така, со едно 3-4 зембила. И вика, да, знаете колку многу гладни има луѓе. Викам, госпожа, според вашите кеси, јас не гледам дека сте вие гладни. Значи, да купиш јогурт обичен и да купиш баланс, е разлика и у капаче, и у ова, и у цена, и у се. Да купиш, не знам, ова за виткање на сармију Лозов лист, кој се денеска, нели, листоите се поскапи, нели сега ова. И викам, јас не видов дека гледам дека. Ама знаете, комшиите моја, ајде, молам госпожа, сеја по главнава, по Ленинова се прошетаме, да видиме колку места во кафичите и во кафаните се празни. И застана она. Што е малку една индоктринација, би рекол. И, добро, добро, ќе ви гледам вечер, така, кој ќе ви е гостин, знам дека ќе Мирка и така. Си имаат луѓето право да речат дека ние сме не велам, сиромашни. Меѓутоа... Ама дека сме гладни и дека некој овдека умрел, ја колку што знам и у најгладните години, значи во Балканските војни и во Првата светска војна, со податоци од која се мерело, се ја не знам предходно. Меѓутоа, од кога има податоци пишани, во Македонија не е забележан случај на глад од неухранетост или од смрт. Значи да буцнеш на буниште едно коренче, па ќе те прехрани. Во рамките на домашна политика, меѓуетничките тензии? Меѓуетничките тензии, види, нема заедница. Ја не познавам ни семејство, фала Богу, а да не зборам сега вака и друштво, улица, комшилук, каде што нема, нели, искричања. Трзавица. Тоа е во човековата природа, во така социјален еден контекст, психолошки контекст ставен. Поготово кога имаш етнички етникуми уствари кои се на културно, традицијско, религиозно ниво различни, како што се да речеме православните христијани македонци, има македонци и муслимани и албанците како да речеме мнозински муслимански етникум. Бидејќи, пазете, никогаш немало конфликт измеѓу македонци христијани и македонци муслимани, никогаш немало конфликт меѓу албанци католици и македонци христијани, и никогаш на вакво ниво на кое денеска е издигнато, немало конфликт меѓу македонци христијани и албанци муслимани или турци муслимани. Никогаш не бил толку голем конфликт. Не, верски конфликт на тлото на Македонија, не само ова, него и географска, значи Македонија, немало од времето кога се појави, еве, од конфликтот која настанала шизмата, значи меѓу католички и ортодоксен, еве, така да речеме христијанизм. Во ниеден облик со документи, докажливо, дури и кога сме биле поробени од турците, освоени, ете така да речам, немало верски конфликт. Ова е чиста продукција. Манипулација. Режија. Режија. И тоа е почнато. Со злоупотребен народ. Почнато е, јас ја знам точно датата кога е почнато. Јас ја знам и адресата. 96-та година се одвива во Софија, Карнеги и Аспен, институтот праи репринт на студијата за Балканските војни. На тоа се надоврзува
форум политички на кој се говори сега од 96-та година наваму како ќе се одвиваат работите во Европа и на Балканот. Со акцент зацртани се јасно кризните подрачја. Кавказ, Балканов доле, значи без пардон и две опции исцртани што се однесуваат за Македонија. Верски судир и судир на, и тоа по основа на православие со Русите, некаква православна словенска трансверзала или зелена исламска трансверзала. Зетра, зелена така. Значи, точката е таа. 97 година се појавува големата доктрина на Джордж Буш постариот за судир на цивилизациите во третиот милениум. Значи, од 2001 натам. И тоа, христијанство и ислам ќе се судреле. И сега се прават коалициите. Значи, тоа беше целта. Пред едно 5 дена одгледав филм снимен во Америка, во Каролина, од амерички автори, во кој гости се горните слоеви управувачки на ЦИА, од Никсон администрација до денес, агенти, шефови на одели, директори на ЦИА, до бивши секретари, значи, ова, како се вика, за надворешни работи, до сите, до еден, значи, со консензус, тврдат, значи, и демократи, и републиканци, дека све ова што ние го живееме, Афганистан, Ирак, арапски пролети, не знам што ова сега што се дешава и на Балканот, вклучително и во Македонија, све е дел од таа една голема разработка, дека за да обстане онаа машинерија каква што е воена и што се вика НАТО сојуз, мора да се произведе убедителен непријател од другата страна идеолошки, за да може да врзат маси од кај што пак ќе црпат топовско месо. Маси кои ќе бидат застрашени, кои од страф. И за страф, но и за да ти војува. Добро, да ти, тоа пази, топовско месо. От тоа ќе отрпи. От тоа ќе отрпи мотивот. Мене долго, ја пошто 97 година сум пишувала за ова, дека се работи за... 97 е пред 15 години. Да, опасна ствар. Па си имам, јас имам барем докази, можам да си го покажам. Так. Сега ќе го подпишам. Три петолетки се. Така. Ги гледам како се развиваат работите. И ми стана нешто нелогично. Значи, прво ги произведовме шиитите за непријатели, бидејќи шиитите се концентрирани углавном во Иран. Иако шиитите за ова денеска да бидат, мулите нивни, значи нивните верски лидери, беа воспитувани во екзил, додека беше уште иранскиот шах последен. Значи, од Лондон до Њујорк, таму и Франција, се и Франција, таму ги воспитува. Шиитите ги се радикализира, нормално имаш ти умерени и така радикални. Значи, радикални ги сместија во политички организации, као Хезболах, Хамас, значи, такви, и како една ќе ја потрошат, идат на другата, да. Беше прво Хамас, па се ја Хезболах, па муслимански браќа, па не знам што. Сунитите беа остаени на страна, бидејќи сунитите се углавном турци, углавном племето на Садам Хусейн во Ирак, на овај Ел Асад, фамилијата сега, Башир, пред тоа татко му, тие се сунити. Сунитите се сметаа за полиберални, бидејќи таму, нели, можеше се дозволуваше и пиење и нешто, не знам, там, некои световни. Ја, до толку детали сега нема да навлегу. Последниве 4 години, бидејќи Садам Хусейн, значи, они, сунитите организираа диктатури во своите држави, ама не на верски основи. Со верата нема ништо. Нешто као социјалистички режими, у кој верата беше тргната еднопартиски, у кој верата беше таму шутната негде на страна.
Како Албанија, Енвер, Ходжа или како? Кога почнаа да ги рушат еден по еден сунитските диктаторски режими, кои им користеа на нив, за да направат аутентична или, да речам, веродостојна представа, пази кого радикализираат. За радикали ги прогласуваат вахабистите, кои се сунитска секта, нешто као нашите богомили на православие. Да. Маргинална една секта за верски теми биле радикализирани, ама не од сунитското население, туку од шиитите, прогласени за радикали и жигосани како такви. Еве ги сега салафитите. Салафиве во Сирија, значи најмалото сунитско племенце, кое, не знам, ирелевантно за три кварта таму, да речеме, у некој град, наеднаш станува влечна сила за радикализација. И кој ќе ги видиш сега така, во Мали, во Субсахара сега, како ја работат, како ја изроварија Либија, како... Јерино, ако си лаик, или ако само викаш и ти овдека како задрт христијанин, дека само мртов муслиман е добар муслиман, не ги гледаш, не ги гледаш разликите. Од каде у сунитите, у Македонија, вакви чворови... Шиитски или... Ама, пази, Сауди Арабија, која е сунитска, ги школува... А Саудиска Арабија е подкомплетна управа американска. Да не речам Пентагон. И сега ти гледаш кого они овдека го радикализираа. Не случајно бара повод, бидејќи реален повод во Македонија нема, фестивалот, карневалот у Вевчани го зема. Тоа не успеа децава од школи, те пачки да ги фати. По автобуси. Тоа не успеа, видиш ли ти каде? Од џамија излагат. Ова е страшната порака. У петок на молитва иде таму, се прочистуе муслиманот и зема камен и иде да убива. И вика Аллах е голем пред влада на Македонија. Повод осомничени за убиство. Приведени за убиство. И готово е. Тебе ти е јасно дека си играа... Дека нема повод, дека е режија. Па еве го, кажи ми кај е три дена после тоа поводот. Само се појави тој што ги има, тој што е инспиратор, да не речам организатор, дадоа две-три изјави и више нема реакција. Има ли реакција? Ние знаеме како е кога ќе се откачи народ. Не го собираш, гледаме и у Грција, гледаме и у Афганистан. Народ која ќе ти излезе тебе од контрола, ти не го собира. Ама излегување само у таймфрейм е реално, нели? Таймфреймот го знаевме ние, и ти си го кажувал, јас сум го пишувал. Оваа година за Македонија е клучна. Да. Или ќе влезе у агендата ова што бара Фрчковски, нели? Некој да превземе мерки да не дисциплинира, или нема. Изборна година, све се поклапа. Во Америка изборна. Во Америка е изборна година. Самит, овој самит на НАТО, само ако сме наивни ке се занесуеме дека е нешто за сериозни агенди. Тој е во функција да ја на како се вика изборната кампања на Барак Обама. На Барак Обама, не? А пошто резултатите од таа политика се катастрофални од Афганистан наваму, мора да се најде некои заклучоци, форми, кај што ке се пофали, кај што 28 земји и нешто ке бидат употребени у кампањата. Така да, овај, нас ни се поклопија, тоа е едното. Второ е, многу непријатно ги изненади ова пресуда во Хаг. Земите членки на НАТО и на Европска Унија. Јер таа се однесува на Грција, пресуда, како кршител на времена спогодба. Ама главоко ги компрометира овие две организации у кои седат земји што претендират да бидат лидери светски. Ако они не знаеле... Нешто преде, што се? Што значи членот 11 од времената спогодба? Ако нивните правни служби, нивните експерти, нивните органи,
не знаеле дека ова губитничка варијанта за Грци. Дотолку полошо по нивниот кредибилитет. Кој лидер, јас на кого ќе му доверам моја судбина и доверба, ако не знаел дека се кршат, ординарно се крши еден меѓународен акт. Нели, уште еднаш да потенцираме дека судот во Хаг е формиран од Обединети нации. Да. Обединети нации клучни членки се оние кои се во Советот за безбедност. Тие... И тие што се во Советот за безбедност, нели, сем Русија и Кина, другите се сите членки на НАТО. Да, да, да. Нели, Франција, Британија, Соединените Американски држави. Јо? И сите тие, всушност, преку НАТО и ЕУ, не ја почитуваат пресудата на собствениот суд. Види, они, кога го правиле овај по Втора светска војна, системот на Обединети нации или на светската безбедностна структура, намерно е оставена дупка у закон, значи судот за правда го имаш, се знае дека е обврзна неговата пресуда, ама нема кој да ја имплементира фактички, значи нема полиција, нема светски полицајец, нема извршител. Е сега, бидејќи има Совет за безбедност, на петте победнички главни со право на вето, од нив се очекува таа пресуда сега да ја имплементира. Дали во форма на резолуција, во форма на не знам што. Значи, некако судот е најпрва. Да. Значи, не е тој суд, сега, не е кинес. Веројатно, они очекувале дека судиите и таму, како и, нели, и во други земји, се подложни на притисок, има точка на топење, професионална, човечка, и дека нема да биде ваква пресудата. Или па толку неподценија, како случај, да забораиле заради кризава, да вршат притисок таму, излезе ова, значи, како викат, 15-1, тој еден ќе го избришете, јер е адхок судија, значи, 15-0, значи, сите судии, од сите континенти, исто мислеле. Проблемот е, сега сите се вадат на тоа Грција ставила вето, тоа паѓа како аргумент. Викат, види, ама ние имаме свој акти, во нашите акти пишува консензус дека има. Твојот акт е помалку важен од актот. Тој е како Уставен суд да донесе ова, а ти у фирмата да режеш, ама... Јас имам мој интерни акти и тие се по... Не, не. Така да, они сега вака си викат. А ние уше малку да ја стегнеме... Да притиснеме таму малку со... Да ја стегнеме, она да прифати некоја решение. Па никој, ни пресуда ќе се види, вака ќе отиде тоа у историја. Ама за да ја притиснеш Македонија, бидејќи политички е фикс, значи имаш разлика вака-вака, без оглед на тие лажните анкети. Новија. Така, значи овако фикс. Поготово после септември, која излагаше народ од 8 септември, па со кошаркари, па ова цел месец, значи и референдум више ќе тргнеме на страна, имаш фикс, не може ништо да се смени. За да се смени, треба да бидеш натеран. Како ќе бидеш натеран? Да станеш точка на дневен ред во Совет за безбедност, по итна постапка. За да станеш таква точка, треба да те дестабилизираат натре, да рикнеш. Како ќе те дестабилизираат? СДСМ и ВМРО не се судираат, значи не, немаме интрапартиски судир меѓу една нација, а и сега албанци и македонци. Меѓуверски, меѓунационални судир. Ајде, тоа е. Многу е просто, бе. Не знам зашо не го гледаат. Секој може да го види. Не е прв пат одиграно ова сценарио. Работава е само дека сега е времето друго и не проаѓа така лесно. Јас се плашав едно време дека ќе налетаме на... Нормално, кој ќе ти утепаат 4-5 дечиња, ти паѓа мрак на очи, не мислиш, излагаш и маваш. Не си рационален. Ја од тоа се плашам. Се плашам дека ќе ни ги предизвикаат до таму колективно емоциите, да ќе ни падне мрак и нема да помислиме дека ќе им одработиме. Не ми е мене дека не треба да се еднаш да вака да речеме, слушај, до тука бидуе, од тука натаму нема. Кој како сака, нек се оградува и нека рече. Меѓутоа, вака да фингираш, да злоупотребуваш деца и од другата страна. Како што ги злоупотребуваш тоа? Значи, произведува исламски фашизам,
го инсталираа овде, ги индоктринираа дечиња, ја утре немам намера да ги платам да ми бидат порамковен службеници. Тие што кршат, тие што предизвикуваат, не дај Боже, уште идни масакри вакви. Тоа мора да го расчистиме на политичко ниво, на културно, на социолошко, на кое сакаш. Нема вакви игри више со Македонија. Кога сме, веќе кај фашизмот, тука ми беше едно прашање кој го спремам за овој дел, а тоа е надоаѓањето на фашизмот во Европа. Фашистичка партија освои значени бодови во значени број на гласови, односно на пратеници во парламентот во Грција, во Франција и така натаму, така натаму. Македонија и македонец историски е познат како и е докажан антифашист. Докажан не е радикал. Не е радикал, докажан републиканец. Не е шовинист. Значи сме формирале република, не сме формирале царство и така натаму. Значи ние бевме дел од антифашистичката коалиција за време на Втора светска војна. Значи и овој беломорскиот дел на Македонија и вардарскиот. А сите држави околу нас беа во фашистички режим. Романија, Бугарија, Унгарија, Хрватска, Австрија, Аншлус. Да. Србија со Лјотичевци, Недичевци. Не. Не ја призна. Во ред. Значи, делумно. Не. Италија, Албанија. Албанија, да. Значи сите до една, сем Грција. И Грција. Грција монархофашист метакса што беше? Првиот, добро. Они има еден добар дел антифашистичка борба. Има силна комунистичка, да. Секогаш има мора, анархисти. Еве како што има ограда кон Србија, според мене само треба мораш да ги знаеш историските факти. Во италијанско-грчката војна 1940 година. Која ја добиваат грците? Не, ја добиваат македонците. Бидејќи таа доле не се водеше. Да, тука се на албанска граница. Е, така. Значи, тогаш се дигна на ноги грчките комунисти, или левичари, или ова, рачунаа, тогаш направија дел со македонските раководства горе, они го вземаа на себе 28 до 30 илјади борци и излегоа во 1940 година под оружје да ја бранат Грција од фашистичката наезда на Италија. Да. Значи, тука нема да се лажеме. Добро. Таму Атика ништо не... Зборот ми е, значи, во ова фашистичко опружување Македонија е еден мал остров кој бил антифашистички. Сама се ослободи. Тоа е втората. Сама се ослободи, не влегува Руси, не влегува Американци, не знам, никој. Франција ослободи Американци, Белгија, Холандија, ова се Американци ослободи. Значи ни партизани од Босна, ни од Србија, сами од ке нас не влегува, Бугари ова никој, така? Влегува два одреди по барање писмено на Ѓорги Димитров да се извлече од срамот Бугарија со дозвола на македонското раководство. На два одреди им беше дадено да им даем еве и на Бугарија да се запишат во да кажеме еве примерно ослободувањето на Белград е дел исто така на Црвена армија која така, е Белград, така овде не значи и во сега ние после 60-70 години значи еден век уште малку ќе мине од победата на антифашизмот фашистичките држави вклучително и Франција голем францускиот независен дел значи е под Виши или Норвешка со Квислинг или така натаму за Шпанија да не зборам. Влади, да. Сите си имаат ова, сите се да, си имале влади. Сите се сега дел од цивилизираните држави, сите се дел од ЕУ, НАТО и така натаму и сите нас ни кажуваат што ние треба да правиме во ситуација во која се тие кои треба да се извинат на крајот на криштата и се гледа кај нас да кажеме никогаш немало таква партија која била со фашистички предиспозиции. Не постојат двајца или кукасти. И на Ванчо Михајлов му понудија. Пагион. Значи, Македонија не формираше освен бугарската окупаторска влада овде, што дојде, што го имаше еден Мане Мачков као изрод, као пета колона учет. Значи, немаше македонец кој би пристанал да работи... И сега исто така продолжува таа антифашистичка нитка овдека, не постои таква партија. За разлика имаше двајца скинхедси младичи. Да, да. За разлика што ги за разлика од државите во Европа каде што фашизмот се враќа и фашистичките партии, вклучително и оние балтички држави, балтички тигрови што ги нарекува. И на парада пред од 2008 парадира 2009. Што мислиш за враќањето на фашизмот? Фашизмот, види.
пак историски гледано, ке ти кажам, дека радикални опции, во смисла крајно десно или крајно лево, значи, тоа се жестоки и воени и револуционерни, какви сакаш опции, се појавуваат во времење на голема економска социјална криза. Економската и социјалната криза прави политичка криза. И во такви ситуации демагозите цутат, кои нудат ефтини и лесни решенија, запалива реторика и тебе ти ја дигаат, знаеш, она сафрата, и ти само ќе си замислиш кој е непријател. Да речеме, знаеме сега, претходно евреите беа. Не сите евреи, него банкарите, нели? Ама тоа после па го предале Христос и тоа така. Ке си се расшири за секој да го разбере. Во Велика Британија која се појави, исто такво фашистичко движење, на првите сигнали на криза, шо повика? Емиграција надвор. Заборавија дека онија направија таа емиграција, бидејќи ја колонизираа цела Азија и Африка. И нормално, вие као бивши колонии, идат, каде идеш по парче леп, не идеш таму кај што у Бангладеш, која немаше шака ориз да се јаде, идеш у земјата која те поробила, таму кај што има да земеш нешто. Значи, тогаш не им сметаа. Им чистеа улици, клозети. Наеднаш, кога снема и за нив работа, домашните, тие не се фашисти, антифашистичка војна водеа британците, ама стануваш одма, го гледаш мигрантот како непријател. Дали заради религија после ке надградиш, дали заради боја на кожа, заради мирис на кожата, заради културните навики, нешто ке ти засмета и ке речеш, он ми е крив, со ја неам плата. Тоа веќе нема мозок. Тогаш има, знаеш, оние животински мотиви у тебе, за нагони за преживување. И тоа некој политички демагог, која ќе го исканализира, отиде работава. Ако има уште и програма... Сега шо враќање на фашизмот во Грција, во Франција? Избега од контрола, Мленко. Ако се сеќаваш, во Австрија, која победи оној Јерг Хајдер, се дигна цела Европа на ноги, Жак Ширак ја водеше кампањата, мора да се тргне, тоа е опасност за Европа. После тоа, Лепен, таткова на оваа Мари, како се викаше, Франсуа Лепен, не знам како се викаше. Значи, 10% постигна, па 16%, сега керка му 18%. Умеѓу време, во Велика Британија стана втора по сила, значи, не, трета по сила. Во Холандија. Во Холандија стана премиер човеков, шо сакаш, прва по сила. Во Германија почнаа да маршираат. Во Естонија на парада иде. Почна вака да се множат. Ја не знам више каде се мене. Нашиот јужен сосед. Еве го. Сега му предлагаат во наследниот изборен круг, овие сега на 17 јуни која ќе идат, значи од колку има сега освоено 8%, не знам колку места, сега ќе рипнал на 22 пратеника. Човече, златна зора, чистокрвна фашистичка партија. И шо пре сега Европа? Пак ги затвара очите. Од страв да не... бирократите да не настрадаат, политичарите да не настрадаат, викаат, ај сега ќе ги преименуваме. Нема да ги викаме фашисти, туку радикална, екстремна десница. Дечки, шминката не ѝ помогна ни на СФРЖ да се преживе, ни на сојуз на комунисти. Која почнуваш сам себе да се лажеш, тоа значи дека си отишол по дјаволите. Значи, ја се плашам, ако Европа тргне крајно десно или уште по овакво сталинистички лево, како у Грција гледаш, и оваа другава страна треба да ја гледаш. Не знам... Не знам кој ќе биде центар. Не знам што ќе биде центар. Затоа гледам ја дека паметните раководства политички као ова нашево почнаа фино, елегантно, нежно да се ги пакуваат торбичките што подалеко од центарот на злото. На дешавање. Па видиш,
вишеградскава група сојузов почнува да развива блиски односи со Азија, БРИКС, земјите, економски да си ги спастри своите населенија, инвестиции да им донесе, социјалниот мир да си го сачува, малку подалеку донесување на овој пакет последен за штедење, што ќе го менува, нели, уставот европски, лисабонскиот, подалеку да не им бараат и на нив буџетите да им ги претовараат во тоа, како се вика, Европскиот фонд за спас на пропаднати држави. И гледам сега полека вака рабните подрачје с алтернативни стратегии за преживување на кризата си прават. Јер знаат дека ова нема да заврши вака едноставно. Штом народите почнаат да парадираат надвор, штом Шпанија излога практично цела пролет. Се на улица. На улица. Италија више ваде, таму па одма цевките ги вадат. Се тепаат. И гледаш како иде кон центарот. Нема више ни еден политичар кредибилен на кој може да им се обрати на масите и овие да го сослушаат. Сега пред една недела јајца изеде овој британскиот лаборист, нели од работничка партија. Ај не го сакаш десничаров, да речеме Камил. Абе ти левичаров јајца зимаат и го маваат заради Тони Блер. Оставштината им е валкана. Па ги јадеш јајцата и Саркози и се. Але сите ке јадат. Ја ти кажувам, нема шанси на овој народ да му објасниш дека оваа ситуација му дошла така, е, сама од себе. Овој народ, кога викам, на сите од народ. И затоа ме чуди дали некој ги лаже. Не знам, нели се ќе тргаат нашиве во станици? Да, да, да. Тие наши во станици тврдат дека е Македонија изолирана, меѓународно изолирана. Да, бе. Гарант. Тоа се они слепи, не гледаат, не, да, ова. Па сега зависи, види. Имаше Джуро Жушнич, геније, како објаснува дека, нели, јазикот што го употребуваме се состои од збир од зборови. Зборовите се символи кои одразуваат некакво дејство, нешто. Така, чаша, книга, ово. Така. Е, сега, оној што употребува јазик, значи, не можеш ти стрикно да дефинираш. Политичарот кој ќе рече сиромаштија, политичарот од лево мисли едно со сиромаштија. Ја, како граѓанин, мислам друго, односно, што неам пари у новчаникот, сиромашност, не можам. А демагогот као средство за манипулација. Не знам, секој различно. Секој различно. И тоа се различни вредностни системи. Тие, научникот сосема друго, ќе ти рече три оброка дневно, нели социолог, ќе ти измере, да. Ти, сега, кога немаш еден вредносен, обшт вредносен систем, за да се договориме, макар за маргините, од тука до тука е тешка ситуација, од тука до тука е катастрофа, да ја дефинираме. Ир, вака станува багателно, џабе и да разговараме за било што, ја ќе ти речам, не сме сиромашна, ти, бидејќи патуваш многу, ќе речеш, еве, у селата се живе, не се сиромашна, ама ќе ти дое некој салонашов дека шо не мрднал три кварта, ќе ти рече, умира народот за јадење. Така, сега ти, обшта точка не можеш да создаш, да напреш. Изолирани сме. Ама изолацијата, еве, за нив е изолација, бидејќи Македонија сега нема одеднаш 200 фабрики, што кинески, што американски, што германски. Ако донесат инвестиции... Тогаш зашто се кинески? Ке биде, да. Зашто не ни се свиѓаат земјите од кои се. Не идеолошки. Исто, да, е исто, како Германија. Да. Е. А германци да шо имаат илјадници фабрики у Кина, тоа... Не е важно. Сакам да ти кажам како можеш ти да манипулираш. Така да ја, еве, за изолацијата доста слушам, ама ја не сум видела некој министер за надворешни работи, вклучително ни Клинтонка, значи, кој волку се растури од патување, како овој нашиот Поповски. Никола Поповски. Кој никој жив не го знаеш. Ја не знам, да, овдека не сме го сретнале, не знам ни како изгледа човеков да не го видиме на телевизија.
Добро, ама посета на Прага, на Пекинг, на Хонг Конг, на Токио, на Сингапур, на Нью Делхи, тоа е изолација ли? Па не го рачунаме тој, не ли се, ти реков, ако ме прашаш мене, тоа е... Не се едно да ту Милано, Рим, Торино. Абе, пет пати беа низ Европа, ако земе тоа. Не изолација ли тоа? Иди, ако чекаат они дека за 24 сати се креваат фабрики, онда значи не знаат никако стигаат да, инвестиции. Ако за мене многу порелевантно е прашање, абе ова вака можело? Зошто не сме го правеле пред 15 години, бе, човеци? Зошто не сме го направиле уште пред приватизацијата за да имаме што да им понудиме за да дојдат? А не сега да им мораме ниви па да правиме индустријски зони. Имавме ние фабрики. Постоја. Можеа да ги продаваат, да ги, еве, кол Србија што прави. Па понуди му на Фијат, на не знам, еве, на Шише Джам, имавме стаклара. Втора на Балкан. Ја раскантавме. Имавме ние фабрики. Хемтекс имавме, Охис имавме, не знам што имавме. Све на парче отиде. И сега што сакаме? Тоа не чинеше. Овие сега пробале, е ова па ептен не чини. Имаат ли они шо? Некој да ни поклони пари, такво нешто ја не знам. Да можеше така ќе се спасеа сите земји. Не бива така. И па сега еве, ние затоа ги чекаме. Јас само знам 3-4 инвестиции во енергија и во инфраструктура да дојдат од Кина, една од Индија и две од ова гасов и за земјоделство од Русија. Цела Македонија, дали ќе има еден невработен, не веја гласеч. Завршена е приказната. Да направиме една пауза, Мачка? Можеме. Ајде.